There must be 100 reasons why I shouldn't play this man's record. But right now, I can't think of any. Здраво, дечки, аз съм Влада от Паркур Тим Бион. Това е обяснување на фронтфлип со расче корени ноза. Кат? Значи, дечки, најпрво што треба да направите, за да направите фронтфлип од со расче кор, треба да земете залет, нели нормално како и во секој друг трик. Најбитни се последните, најпрвите три чекори. Значи, зимате залет. Ако садате со десна нога да биде напред, расче корена, значи, у таа камера, идете десна, лева, десна, ко бани хоп го правите, само не подрипнувате, него исто си потрчнувате малку. Лева, десна, се одбацувате со двете нозе нагоре и потоа иде вториот дел. Значи, од кој ќе да направите расчекор? Значи, бани хопот. Вториот дел вие со рацете. Ги носите до здоле нагоре, некако на бокат спрошлиот туторијал што видат нагоре, па се склопувате, него ги носите од оздоле нагоре, за да добиете многу поише во висина. Значи, правите расчекор, ги носите рацете во висина, не бидете сгрчени, слободно пуштете се фрлите нагоре и ги се склопите многу побрзо, ги фаѓате нозете, за да добиете у ротација. На почеток може да ви се случува да немате доволно ротација, да се отварате, не држете го салтото склопено до крај. После така исто има измена во крајот на салтото, отварањето. Не го отварате со двете нозе. Значи, ќе го отварате една под друга. Зашо? Значи, идете расчекорено рипате и слетувате една под друга. Исто така... Да, исто така може да слетате и со рол. Значи, ќе си направите, ако ви е превртено премногу, да паѓате напред, си правите рол. Исто така, на почеток, фронтот може да го правите од... да речеме од некоја скала, да ја ставите десната нога, пошто ја, нели, со десната напред, ако ви биде, ја ставате на скалата, за да добиете уште повеќе висина. На крајот, исто така може, значи, трикот да си продолжите со трчање, одма со трчање влезете или да влезете во флик, зашто виде една по друга нога и да правите флик. И во главно тоа е објаснувањето за фронтфлип со расчекор. Јас сум Владо од Паркур Тим Бион, тој ова беше објаснување за фронтфлип на мој начин, односно со расчекор. Чао. Пушти плей. Он, 1, 2, 5, 8, 9, ај види. Здраво, јас сум... Ко са тоа? Што? Шо? Доста е да пушне. Кажи. Идете сгрчени, не се смейте. Абе, пер! Аааа!